Со 7000 метри квадратни бехатон, локалната самоуправа ќе го решава проблемот за безбедноста на пешаците во Штип, изјави денеска градоначалникот Благој Бочварски. Бехатонот е наменет за реконструкција на постоечките и изградба на нови тротоари, особено на најкритичните точки во градот. Една од нив е потегот од населбата Сењак до индустријскиот дел. Станува збор за инфраструктурно решение со кое што се зголемува безбедноста на жителите од овој дел од градот, кој што е мощно густо населен, а низ кој што дополнително секојдневно транзитираат илјадници наши сограѓани од сите делови од градот. Тротоарот е со површина од 650 квадратни метри, се протега на 250 метри должина, со широчина од 2,4 метри. Изведувач на градежните активности е јавното предпријатие Стипион. Доколку има поволни временски услови, предвидено е градежните активности да завршат наскоро. Со изградбата на овој тротоар се решава долгогодишниот проблем на жителите на едно од најгусто населените места во градот. Исто така се решава и проблемот со одводнување на водите кои лежат на локалниот пат и придонесуваат за негово разорување и уништување. Жителите на населбата Сењак ќе бидат задоволни што конечно се решава овој нивен горлив проблем во населба Сењак. Овој тротоар ќе го користат сите пешаци, а најмногу децата, кои побезбедно ќе стигнуваат до нивните училишта. Со оваа нова пешачка патека ќе се зголеми нивната и општата безбедност на сите учесници во сообраќајот. Интензитетот на градежните активности ќе трае во наредните 6 месеци. Финансиската конструкција на проектот тежи 750 000 евра. Инаку, јавното предпријатие Стипион 2011 ќе реализира низа активности со цел урбано уредување на Штип. Јавното предпријатие Стипион во рамките на своите програмски активности во наредниот период ќе, пошто времето и не ни дозволува баш асфалтирање на улици, ќе изготвува само пробивање на делници, тампонирање на улици, со тоа што кога ќе дојдат условите поволни за асфалтирање, истите ќе бидат асфалтирани. Ќе извршиме и реконструкција на малиот плоштад пред пензионерскиот дом и на некои тротоари во централното градско подрачје. Во моментот се одвиваат и градежни активности во насока на пробивање нови и реконструкција на постоечки улици и тротоари на повеќе места во градот, како и поставување водовод и канализација на одредени локации. Општина Штип во новата 2018 година ќе продолжи работи на проекти кои што се во функција на подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните и добивање урбан и современ изглед на градот.